11-годишен ученик од шесто одделение кој што учел во основното училиште Гоце Делчев во Прилеп, вчера околу 14 часот и 35 минути, паднал од прозорецот од вториот кат на училиштето за време на големиот одмор. Од училиштето денеска преку соопштение истакнаа дека веднаш по известувањето за настанот, службите заминале на местото на несреќата и ученикот го пронашле во контактибилна состојба, свесен временски и просторно. Директорката Снежана Котева потенцира дека потоа ученикот бил веднаш пренесен со итна помош прво во Прилепската болница, а потоа бил направен негов трансфер на клиниките во Скопје, каде заминале и таа и класниот раководител на ученикот. Откако биле информирани дека детето е добро и надвор од животна опасност, се вратиле во Прилеп. Според Котева, станува збор за ученик кој што е беспрекорно послушен, дисциплиниран, одмерен и дружелюбив, со одличен успех и примерно поведение. Од страна на вработените во училиштето било постапено навремено и правилно, а дежурните наставници одговорно си ја извршувале својата обврска во однос на дежурствата и присуството во ходниците. Но како дошло до несреќата, за сега не се знае. Од итната помош во Прилеп рекоа дека поради сериозноста на повредите, детето било пренесено на клиниката за детска хирургија во Скопје. Екипата на итна медицинска помош интервенираше веднаш. Детето беше хитно пренесено во Одделението за анестезиологија при Општа болница Прилеп. Детето беше најдено во полусвесна состојба, паднато, најдено беше легнато. После направените соодветни испитувања, се укажа дека детето има фрактура на коска на стапалото и сомнеж за фрактура на неколку прешлени, градни прешлени. Според директорот на клиниката за детска хирургија Лазе Јовчевски, детето било примено во болницата во текот на вчерашното дежурство, а денес тоа се наоѓало на интензивна нега, во стабилна состојба и надвор од животна опасност. Детето е во стабилна општа состојба и е надвор од животна опасност. Има некои повреди кои што и допрва ќе се доевалуираат и доколку е потребно и хируршки ќе се интервенира. Увид веднаш на лице место извршиле и екипите на полициската станица од Прилеп. Во Одделението за внатрешни работи Прилеп, од страна на доктор од Општата болница Прилеп, било пријавено дека кај нив со тешки телесни повреди било донесено 11-годишно дете од Прилеп. Според пријавеното, 11-годишниот малолетник се здобил со повреди при пад од третиот кат од основното училиште каде што истиот учел. Според јавното обвинителство од Прилеп, во моментот се работи на случајот и според првичните сознанија станувало збор за несреќен случај. Но сепак истрагата треба да покаже како точно дошло до падот на детето од прозорецот.